Земјоделците во регионот чекор пред македонските фармери во одгледувањето на лековити ароматични билки и зачини. Во Штипско само на една нива во последниве неколку години експериментално се посеа анасон и толку. Единствениот производител во регионот се откажа од производството поради проблеми со откупот. Посеав анасон на 10 хектари. Приносите кои ги доби во жетва се движеа од 20 до 50 килограми од декар. Временските услови не се погодни, не одговараат. Неисплатливо е, нема и откуп. Откупната цена за килограм анасон од 120 падна на 60 денари. Го откупува само алколоид и тоа во ограничени количини. Вели Наке Наков, земјоделец во Врсаково. За разлика од кај нас, фармерите во Бугарија се повеќе инвестираат во производство на ароматични билки за медицински цели. Бугарија е на трето место во светот и лидер во Европа по производството и извоз на билки. Годишно во земјава се одгледуваат од 15.000 до 17.000 тони медицински и ароматични растенија, а од нив едва 2.000 до 3.000 тони се преработуваат или консумираат во Бугарија. Голям интерес има од страна. Кај земјоделците во Бугарија има голем интерес за производство на ароматични билки и медицински растенија. Кај нашиот северен сосед популарно е одгледувањето на лековити билки, а меѓу нив и белиот слез. Први обиди во производството на фармацевтски ароматични билки во нашава земја прават фармери од Гевгелиско со меѓуграничен проект со здружение од Грција. Во нивното здружение засега се евидентирани само собирачи на овој вид на билки и опитни површини. Производството на ароматични и лековити билки има голем потенцијал за развој на економијата и туризмот, поради се поголемиот интерес за здравата исхрана и алтернативната медицина. Сепак и покрај можностите кои ги нудат регионите во земјава со препорака за идеално еколошки услови за нивно одгледување, на нивите не се сеја анасон, нане, мента, лаванда, синап или маточина, камилица, копар и покрај финансиската подршка од државата која го субвенционира производството на ароматични и зачински растенија со 25.000 денари по единица хектар и можноста за кофинансирање на 50% од вредноста на инвестициите за производство на чај, кафе и лековити билки предвидени со мерките од програмата ИПАРТ.